Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска-Спасиќ и Ненад Ѓоргиевски. Така е, ајде кажи. Знам зошто сме насмеани, сега ми текна. Зошто? Затоа што денеска е светски ден на смеењето. Ја, за мене е секој ден. Нека ти е среќен. За мене е секој ден светски ден на смеење. Денес ти е се простено, Като, денеска ти е се простено. Дека ќе се смеам, многу ми е простено. И да се смееш колку сакаш, можеш, слободно. Добро, ете, ќе се смееме. И уште една работа има денеска. Види како се погаѓаат работите. Што е сега? Нема, ја ти кажав тоа нешто со универзумот. Кај гледаш горе рефлектори, ни ѕвезди, ни ништо нема. Планети, ајде. Ова само го глумев така. Муабетов е дека денеска ни е 69-та емисија. И нормално ти ќе свртиш на безобразно, еве, еве, ама Ринка, безобразно сврта, добро. Со реакции, но друго сакавме да кажеме. Една од гостинките потсети, 69-та е знакот на... На што? На кој хороскопски знак? Не знам. На рак? Па на рак, така е. А денеска имаш две гостинки рак и водител рак, чувај се. Значи, тројца ракови и еден јарец под знак лав, не знам до кај ќе стигнеме. Така е. Што сме у студио? Мите, што си у хороскоп? Девица, Маринка? Вага, добро. Толку сме. Мене тоа ништо. А не, Жан, што си? А, у. А од кај се јави Жан од пут? Не го видовме. Охо. Значи, три рака, две ваги, една девица и еден јарец лав. Па вие видете. И многу бројна публика на ТВ екраните. Ајде да стартуваме, да ги повикнеме нашите гостинки. Знаете дека оваа недела сме со нашите колеги од Телма телевизија, кои што сакаме да ви ги представиме во поинакво светло и со нив да направиме убава, па уште празнична забава, така. Така е, да. И сега пред да ги повикаме, мислам дека знаете за кого станува збор, ако не гледате секојдневно, знаете дека тоа се До која редакција стигна? До Метео девојките. Метео девојките, ние така си ги викаме во Телма, верувам дека така и вие ги знаете како девојките Метео, но она што е важно да го кажам е дека едната е метеоролог по професија, а другата е филолог по професија, односно би требало да биде професор по македонски јазик, кој што одлично се снаоѓа како презентер на Метео во Телма телевизија. Елена Мануиловски и Ирина Лазарова Димитровска. Така ли е, колешки? Драги, драги колешки, и пак ќе кажам, се погоди уште еден момент, снег ќе заврне, колку ќе врне, ќе кажеме, но некако супер што денеска се погодивте, петочки во емисија Добре ни дојдовте. Добро ве најдовме. Па како сте, Метео девојки, добри ли сте? Супер. Како да не сме на емисија. Како по дома. Да, да, да се чувствувате да биде најинтересно. Баш пријатно, чека се наместиме удобно. Намести. Слободно, како по дома, уживајте, опуштете се и тераме. Така е. Се ќе правиме денеска, ќе пееме, ќе одговараме, предизвици, така натаму, знаете, сте гледале, така да и со вас дефинитивно ќе направиме еден час интересен за нашите гледачи. Така. Имаме еден символичен подарок. А, добро. Кате, дали знаеш што е ова? Играта, што играта речиси секоја емисија, кој сум јас. Браво. Ама наместо да ставаме венчиња, со хефталки да ги ставате ливчињата, отвори, отвори. Леле. Па да, ја веќе имам венчиња. Ама види се ова. Чекај, чекај, чекај. Наочарчиња се, пишуваш со фломастерче. Па што и одма бришеш. Дојде порано, бе, Ирена, бе. Па шо не дојде порано во емисија? Неколку години внука ми ги откри, играме прилично често и е баш супер. Еј, добро. До шест души може. А и фраерско. Нели, види што фино величи. И пиши, бриши. Може и сите да играме после. Ај, ќе играме. Не, не, ќе играме, ние имаме подготвено истата игра, но ќе ја напишеме на вашите. Може и ние вас да ви дадеме една задача. Позади камерите. Браво, може и вие. Може. Одлично памти после реклами. Добро ми стојат овие наочари, бе, вакви. Цела емисија вака. Да. Сакаш? Да, бе, ова било само далеку личи како X0 да си играм. Како шуруруру личи. Шугу-дугу, шуруруру. Попрактично. А, има и различни, гледаш, има коцки, ова. Браво, оди. Фала многу, колешки. Фала ви на подарокот. Навистина ќе ни користи и баш со Кате викавме, да, нели да ги смениме малку џунџуркиве, викам Кате да победат празнициве, па ќе му најдеме некоја нова финта. Одлично. Ова е моја. Кога ве гледам, викам доста веќе. Браво, супер. Значи вие да се спасите, не дека за потова, но они да не носат џунџурки, да. Да не носат џунџурки, не ни одговараат. Колку време се познавате, колку време сте тим во Телма? 10. 10 години. 10 години. Во март 10 години правиме јубилеј. Па гледаш дека има јубилеј уште еден? 10 години во Метео? Во Метео, во телевизија Телма. Браво. Тука се запознавме фактички, не е од претходно, да. Да, да. Добро, ај ќе почнеме со тебе. Метеорологија. Знам, сме раскажале на линк еднаш како избра метеорологија, ама тоа можеби не гледале сите. Нели, да. Така? Ај раскажи уште еднаш кратко. Како бидна токму тој избор? Да, значи, метеово. Значи, знам дека нешто има врска тато со математики. Е, кате ти беше, памтиш, да, ништо не е случајно, не верувам во случајности. И дека требаше веројатно нешто ПМФ, нешто беше муабетот. Така и е, после добро како се сеќаваш, Средно Корчагини, нели, Добро, кога природно би било да Така, биде. И тоа е природно-математичка гимназија, сега веќе се менуваат. Но, ете, едноставно изборот беше да бидат природните науки. Добро. Иако јас не бев одлучна, искрено да бидам, ме влечеа многу работи. Сакав музика, па сакав и италијански јазик едно време, сакав и воена академија едно време, од крајност, од крајност, да. Но сепак ете провладуваат тие природни науки и се решив да се запишам на природно-математички факултет. Добро. Но не беше отворена мојата насока и ете среќа некоја, знаеш, кога се редат работите. Имаше пауза од можеби 15 години што ја немаше таа насока на ПМФ физика. Аха. Ти на физика сакаш? И токму и јас, да. И токму математика па физика, ова ми звучеше поинтересно некако. И се отвори трет уписен. Јас веќе запишана и во трет уписен ми кажуваат се отвара под физика, се отвара метеорологија, одсек. Викам, ова е за мене. Баш креативно ми звучеше, пошто сакам да е комбинација креативно со наука, тоа е идеална комбинација и ете, супер испадна. Така беше, така беше на факултет? Беше креативно? И наменски беше и борбено многу. Тебе презентер на временска прогноза или сосема сакаше друго? За жал нема многу избор за таа струка кај нас. Или на аеродром, или во управата за хидрометеоролошки работи, мада веќе во последно време се шират тие работни места каде се може, пошто е барана како професија. Многу работи зависат од тоа, така што веќе сме побарани отколку што беше тоа порано. И кога завршив, всушност пред да завршам, имаше понуда од телевизија А1 тогашна. Професорот што ни беше на факултет баш праша, вика дали е некој заинтересиран да работи во А1 телевизија, метеорологија прв пат ќе има со стручен човек, нели? Уште не завршена и ја храбра, викам, јас да пробам, само ја се пријавив. И? И успеа, ете, веднаш. Немав ни време да се адаптирам, у недела две морав да стартувам. Тоа беше многу смешно. Чекај, ама тоа уживо беше тоа или како? Па дел уживо, дел снимано и така. У тие недела две, а прв пат пред камера. Дур се снајде на зеленото платно, каде ти е температурата? Да, хрома, не е како сега со ѕидов па се гледаме, ништо нема, ништо. Монитор еден тука, монитор тука. И тоа е тоа, снаоѓа се како полицаец. Знаеш, оно мафташ исток, запад, од една страна, нели, од напред поинаку се страните на светот, зад нас се сосема спротивно. Да, тоа точно. И знае да буни. На телевизор, да. Ама добре, рутина е веќе, после влегов во шема и беше супер и супер ми е стварно. Баш си ја сакам. Да. Професијата. Тоа е најбитно. Најбитно, да. Доаѓаш со, нели, со мерак на работа. Така, значи, прво беше А1, па потоа беше МТВ, МРТ, така, па кратко време и овде најдолго остана. Од сите телевизии до сега. Значи, најмногу ти се бендисала. Така е, така. Добро е, тоа е тоа. А Елена? Јас немам апсолутно никаква врска со метеорологија. Јас бев на аудицијата кога Еленка дојде. Е, така, да, сосема случајно дојдов за сосема нешто друго. Да, требаше да се примаат нови луѓе, бара за било која, нели, дејност во телевизијата. Јас реков, добро, ќе пробам нешто да се најдам, иако не се замислував себе си пред камера никогаш. Кој прв од твојот дом, односно сестра ти или ти, љубовта кон телевизијата? Сестра ми ја има љубовта кон телевизијата откако знае за себе, значи, да пее, да забавува, уште на оние семејни прослави што викам ја, она беше главниот. Јас никогаш и не сум се шлепала, јас никогаш и не сум била, не сум била човек што сака да се експонира. Но ете на таа аудиција, од сите тие видеа што ги снимавме, сите луѓе што се пријавивме, Ирина, некако, јас си се бендисав, да, А наменски беше тоа за Метео или не, беше, генерално беше за нови ликови? Тоа беше за телевизија, да, беше, да. И кога ти рекоа ќе водиш Метео, ти? И јас, оно, бев прво као, чекај, па јас не знам ни како треба сето тоа да се одвива, но Ирина ми беше огромна поддршка и многу веруваше дека сето тоа ќе биде, иако на почеток беше прилично смешно, морам да си признам сега кога си ги гледам. Што беше прилично смешно? Што не ти се допаѓаше? Па не знам, ми се Ти се чувствуваш убаво, пријатно дека не се чувствуваш? Да, прво пред камера, самата, нели, помисла дека си пред камера, потоа самото метео има движење, нели, не е тоа седечка некоја положба и сега си во некој, него треба да се движиш, па се вртиш, па дали се вртам на правилна страна, па дали гледам како што треба. Тука сакам да им објасниме на гледачите дека не е се така едноставно, ако изгледа едноставно. Да, знаеш, ќе речат, да, добро, ќе се појават, ќе ја кажат временската прогноза, температурите и ќе заврши се. Треба да имаш позиција да не покриеш некоја температура. Па треба да се во следно, нели, едно по друго, како треба и сите информации да се пренесат, одговорноста е голема. Можеш да кажеш дека ќе врне снег, а при тоа има сонце. Имало обиди, ете, кога бев во А1, имаше обид да дојде уште некој да ни се придружи, дали јас бев тогаш можеби на породилно, не се сеќавам. И имавме двајца, тројца кандидати. И доаѓаат и кога видоа дека е хрома, дека е многу покомплицирано, нема некоја карта најобична позади, никој не остана. Значи не се нафаќаат, си бара пракса. Да, да. Вежба и со Елена баш имавме пракса, месец дена, може па, два. Да, еден месец сигурно имавме само вежби. Да, бевме три на почеток и потоа. И сега стигаме до моментот како да се стигне до релевантни информации, нели? Пак е одговорност. Да. Посебно во денешно време сите не интересира времето. Прва информација сите што читаме е времето. Да. Тоа се смеевме со камераманот ми, да ме прашаме како ги гледате, ги гледате. Дали на звезди? Метеопати сте, ме врти колено, како уствари вие сигурно знаете. Па на факултет не зеза, не, се шегуваа, нели, како ви се експерименталните вежби, вика, со нога во кофа со вода, па после почнува да те врти колено, па да ќе се менува. Притисокот и Да, многу е битно, битна е прецизноста, од тоа зависи и довербата. Така е, да. Нели, колку сме попрецизни, но секако не ги правиме сами тие прогнози, со Управата за хидрометеоролошки работи. Секако јас, пошто и ми е тоа струка, да кажам, си дозволувам и јас да си ги изготвувам, нормално. Ама битна е прецизноста и многу ни се понапредни моделите отколку што било тоа пред 15-тина години. Да. Така да, добро, сега веќе и тие информации се достапни глобално и, нели. Мене секогаш ми било интересно кога ќе кажат. Значи, во секоја прогноза од порано имаше се. За да не сгрешиш, така? Така е, значи, да. Сончево до умерено, облачно со локални, нели, можности за локален дожд, врнежи, нели, на повисоките места. Така, така е. Се има во тај. Мене толку ми било тоа волшебна реченица. Во До умерено облачно. Да, нели, не знам тоа дали беше исрочено како што треба, ама имаше се внатре. А и мора да има, затоа што многу често знаат да кажат, е, па кај нас не заврна, да, ама затоа е и локално, затоа е и во пределот каде што ќе има на повисоки места. Колку Елена од тогаш, од влегувањето во Телма пред 10 години, научи многу повеќе за метеорологија? Па да. Или научи за времето повеќе? Па секако, секако дека да. И се пронајдов некако, ми е интересна целата оваа приказна со метеорологијата, секако не сум стручна за да можам сама нешто да си пронаоѓам, да си изготвам, меѓутоа да, секако дека се обидувам да си пронајдам и јас некои можни начини да нешто плюс од она што ќе ни го пратат на мејл од УХМР. Да. И сега како праќаат, може да кажеме, смееме тоа да го откриеме, како што доаѓаат податоците. Телеграма стига. Да, па бе, па ти. Па ја достави доле. Ако стига телеграма, ништо денеска од времево. Ај кажете. Целиот процес? Па да, ако е долг, скратиме. И кога се земаат најрелевантно, најточно, нели, податоците за да се презентираат? Затоа се и краткорочни, гледаме да биде колку што е можно, да, и кога ќе знаат луѓе да прашаат следниот викенд, а празниците што следуваат, секогаш гледаме да е тоа. Ете, таа некоја тридневна прогноза е најверодостојна, за да можеме, затоа што се менуваат, многу брзо се менува сето тоа. Да. Така. Но една приказна што тече, кате тебе те интересираше конкретно како функционира тоа, како го изработуваме, се држиме од ден за ден. Добро. И секој ден се следи, да, и мора да се надоврземе на она претходно, дали месец, два, јас ги чувам од пред години, години наназад што ни стигале мејлови, за да имаме некоја анализа на она претходно што се случувало, за да се направи споредба, дали имаме промени, до каде, како е, и ги следам. Еден куп модели следам. И се бараа, што велам, едно НЗС на Добро, од сите тие модели. Да. Да. И секако со мејловите, а информациите што ни стигаат од управата, се консултираме. Е, сега ајде кажи да не останеме должни, пошто не знам дали беа метео делот, ама уште еднаш да ги потсетиме. Ќе има ли снег? Ќе има пак. Ќе има ли снег? Ќе има, ќе има. И Скопје очекуваме. И Скопје. спремај санките. Пази што сме кажале сега. И во Скопје, готови сме сега. Сме сега, ако не заврне снег, тешко нас. Ово крпче врзано сега. Ова на рилс ќе ви го направиме. Готово. Од утре ќе врти. Пази што сте кажал. Ќе врти, и ќе врне снег. Дека ќе врне снег. Не, не, па ако не заврне, понеделник. Но, но. Е, друго нешто сакав, поврзано со, значи, Ирена, кога сме веќе кај она што, нели, е интересно да се сподели со нив, односно со гледачите. Чекај да видам Мите што ми пишал, слободно побарај го видеото. Да, значи, Бубе, те молам, пушти го видеото, за да почне приказната. За да почне приказната на Ирина врзана со музиката. Од таму и таа креативност. Сори, за да се надоврзаме на времето, па одиме на музиката, пошто вика времето утре, температурата ќе се движи од минимум до максимум, ветрот ќе дува од еден кон друга страна. Ноќта ќе биде темна. Тоа е. Ете, тоа е. А ова е Ирина со нашиот Тоша како бек вокал. Повели, Ирина, со приказната. Првата девојка од десно. Така е. А, да, ова е последниот концерт, за жал. Да. Пред 30.000 публика, веројатно, така беше, ако добро се сеќавам. И едно навистина супер сеќавање, супер период од мојот живот, еден од поубавите на професионален план, кој што кратко траеше, но беше навистина многу интензивен период од година и пол, но 30-тина концерти. Аха, па многу во таа година. Многу интензивно, а тогаш бев паралелно со... Да, тогаш бев и паралелно со телевизија и беше баш набиена агендата. Бев три дена во телевизија, четири дена на турнеја, три дена во телевизија, па имаше моменти на граница. Ќе стигнам за Метео. Чекајте ме. Дали да ме смени колешката тогаш? Али ми излегуваше во пресрет и голема благодарност до неа, Наташа, ќе ја поздравам. И беше навистина преубав период, многу ми недостига. Но ете, го надополнувам со тоа што повторно сум со музиката. Па знам, тоа сакам да кажам. Сѐ уште би рекла, имав мала пауза, но ете, Добро, што значи тоа? Каде сте? Каде сте периодов? Што правите? Па со бендот Rocky and Friends. Со Руки, со Руки, така? Го видовме пред малку и он беше придружен вокал на Тоше, така и се споевме со него. И таа дружба ни продолжи од тогаш, да, трае. Сѐ уште активни сме по ноќни настапи, вечерни, некогаш од затворен тип, приватни забави, ама супер ми е, мислам, онака, баш ми е добитна комбинација, ова и тоа. Знае Ненад, да, како, да, мора нешто дополнително да имаме. Јасно. Една љубов и друга љубов. А посебно па музика, нели, така. Да, е музика. Дефинитивно, да. Да. Муабетот ми е, а каква е музика? Каква музика сакаш да пееш кога пееш? Кога пеам, па поп-рок. Поп-рок. Мешано. Добро. Убаво е да сме сестрани. Добра музика. Не знам, не би се држала стилски до еден жар, да кажам. Но сакам добра и квалитетна музика и сега да дефинирам и тоа што е, ама тоа друг пат. Да, ама добро, вкусови се, па секој со своите вкусови. Да, да. Така. Ова филологот, некогаш знаеш да се исправиш па да си бараш печатни грешки во тоа што сама си го направила, пошто тоа е професорката по македонски, веројатно во тебе е некаде. Јас и себе си најчесто, но и здодевна сум и дома, значи ги поправам и секаде каде што можам, да, тоа ми е, не знам. Значи, навистина ми пречи кога така некој знае да каже нешто што не треба да го каже и да го напише како што не треба. Но сепак со одредени луѓе знам да Да искомуницираш на таа тема, секако, така е, да. А ти недостига тоа, некогаш си се гледала како професорка македонски? Па, ми недостига. Веќе не, затоа што јас апсолутно немам ниту еден работен ден, час, да, одржан час. Иако да, би сакала некогаш, ете, чисто онака да го доживеам тоа, затоа што тоа ми било љубов, мислам, баш онака од дете, од секогаш. Да. Но ете, така се погодиле патиштата на сосема друга. Добро, затоа социјалните медиуми се тука, па ти им кажуваш кои се најубавите стихови, да. Поезија и проза на сите оние кои што те следат на социјалните медиуми. Точно. Па ќе ти направиме еден час во Телма, па ние ќе дојдеме. Па не, професорки. Бога ми, сите треба да одиме. Па што? Ајде преминеме на оние интересни прашања, нели, кои што стандард со нашите гости ги споделуваме за најразлични ситуации во вашиот живот. Домакини. Така е. Најсмешната работа која што некогаш сте ја купиле. Ајде да ми да ве чујам. А имало многу, ама конкретна некоја да издвојам. Јас купувам секојдневно работи што не ми се многу потребни и се апсолутно после на кинески апликации. Се придружувам кон. И после излегува дека сето тоа е смешно, да, значи од најситни работи, као ова е ефтино, па зошто да не си го дозволам. И сите тие после се смешни работи, веќе сваќаш дека нити е тоа потребно, нити е тоа што си го нарачал. Ти стига дека стигне, си Во оној момент ќе се најде. Да. Ќе се најде некогаш. Да, да, да. Инаку нешто конкретно, онака дека баш нешто смешно не ми е, меѓутоа е многу често. Многу често, да. Јас обично внимавам. Тука кога Ја исто така купувам се и сешто, глупости. Глупости. Да. Добро. Кога би можела да имате некоја супер моќ, која би била таа? Девојки? Ах, не, супер моќ. Супер моќ. Па би било убаво да имаме повеќе супер моќи. Ајде една. Да можеме да се телепортираме. Една ја поседуваме. Со прогноза на времето, една поседуваме, таа е супер моќ. Е, да, супер моќ таа. Однапред ги знаеме. Однапред ги знаеме, да. Меѓутоа, да, таа телепортација што, ете, ми е нешто као многу Конкретно во некое време, на некое место, кај некој Па не, да може тоа да биде почесто и да може да се телепортираме во различни делови од светот и во различни. А чисто така да се шеташ по време. И временски, историски. И да, значи замисли, се јавува Елена од Сейшели. Да. Па ни кажува како е, така? Да. Тоа на места или по време? На места, на места, на места. И време може. И временски, во некој замок, принцеза. Ај, па да споредиме како било тогаш време, па сега да направиме. А, може и такво време да споредиме, паметно, може. Добра идеја. Денеска партизанката ќе ви кажувам. Јас знаеш која многу ја сакав, не знам дали се сеќаваш, Патот за Авон, или се сеќавате ли на Да, Јас секогаш сум сакала да се вратам во тоа време, не знам како би ви звучало. Убаво и тоа. Нели? Значи, патување низ времето. Или мене вака кога ќе спомнете супер моќи, ми текнува нацртано Том и Џери беше кај што станува невидлив. О, да. И тоа ми звучеше интересно како дете, викам, ту еден ден да бидам невидлива. Али не знам, еве, вреди да се проба ако има можност. А кога би била невидлива, што би направила тој ден? О, не знам, ќе видам. Што сакаш да видиш? Ќе прошетам да видам на секаде, можеби. Не знам. Да прошеташ. Не знам, не сум размислувала, ама интересно звучи. Јас сакав порано да знам да читам мисли. Кај што се движам, можеби да видам што се случува кога ме нема. Ништо не се Ама не е интересно и тоа, Не е интересно и тоа. Ништо не се случува, Не е интересно. Добро. Добро, а кога би можела да патувате каде било во светот, каде би отишле? Спомна нешто кратко, ама ајде може. Уствари јас спомнав Сейшели, ама ајде може. Не, не, ти си кажа. Јас си кажав Сейшели. О, јас апсолутно на било кој од тие места би сакала да отидам. Летно дете си го замислува апсолутно да можам 12 месеци во годината би било лето и не би одбрала никогаш зима и сите тие места би сакала да ги посетам. Добро. Иако и Бразил ми е едно од Добро, па и тоа е таков. Так, значи, так, неостварени пример патувања, што ете, за разлика од Сейшели, мислам дека е малку полесно да достапен. Да, и јас ќе го кажав Бразил, Јужна Америка ми е нешто што не е во план фамилијарно ете да одиме. Но можеби ете и Азија, тие источните делови на Азија. Таму ми звучи малце као друг универзум. Да. Паралелен некој друг универзум и вреди да се види нешто поразлично, дефинитивно. Да. Сигурно. Така што таму вреди да се отиде. Супер. Добро. Кај навиките сме. Да. Каква чудна навика имате, ако имате? Ако може да се сподели сега. За вас чудна, за нас може не. Да, да, за секој. Да, што е чудно или Да. Навика. Не знам, еден од гостите се сеќавам дека рече дека сат и пол си пие во мир првоутринско кафе, да речеме, и никој не ќе да го навика, тоа е апсолутно и никој не ќе да го замара, значи ни збор, некој да изусти, тоа е тоа. Значи сат и пол сам со кафе и толку. Ако успева, валал да му е. Па, значи, јас не Во 5 рече, во 5. Да, рече станува во 5 и до 6 и пол негово време. Да, го сакам кафето ја како навика и сакам да ми е така Да ти е така во тишина, но ретко ми е така, не е некоја навика, значи не е, иако би ми била одлична. Одлична. Супер, да. Да, во новава проба ја. Ќе се обидам. Навика ако е доследност, еве, секогаш да се држам до одредени работи, нели, секој ден едни исти работи, некоја шема. Ако е тоа некоја навика. Па да, ритуал, некој, кој како нели го разбира. Пример, во тој период од денот, тоа, да се завршат работите. Тоа до ракот изгледа, така. Може би, да. Да. Јас така доследна на тоа се држам. Не, распоред мора да има, ако може за цел месец. Да, да. Кај мене не. Кога ќе станам, кога ќе јадам, така? Јас сум креативен хаос, не знам, кај мене ракот друго нешто делува. Да, да, да не биде, само да не биде незабавно. Рутинско. Значи, тоа рутината ме бррр, ме убива. Ами тоа е забавно некој. Не, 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 не знае да биде забавна рутина. Ч, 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 ч. Колку сонувате и кој е најлошиот сон што сте го сонувале? Или еве, ајде, нека биде и најлудиот, и најдобриот, и најлошиот. Па издвојте нешто. Па често се забораваат, не знам дали ги памтиш, ама јас многу ретко сонувам или многу ретко се сеќавам на сонови. Не знам, можеби сонувам па ги заборавам, она како викаат, во кој дел од сонот, да, ноќта да сонуваш. Но, ето, тие сонови што ги сонувам, најчесто сонувам како летам. Значи, можеби е и тоа една од желбите што сакам да ги имам и она баш буквално се преместувам од едно место на друго со летање. Со летање? Да. Браво, бе. И како што сум разбрала, тоа е убаво нешто. Да. Добро. Значи, соновник отвараш и гледаш. Отвараш соновник, да, се консултираш со луѓе што се разбираат и ти вика супер е. Добро. Сонуваме, ама не остануваат во меморија долго после тоа. А верувате во, ете, во соништа, во астрологија и така натаму, зборувам, нели, пошто рече се јавувам кај некој што се разбира, па се консултирам. Па верувам, чисто заради забава, од хороскоп до сонови, до сите тие работи ми се интересни, како онака Ама не строго да се држи човек дека нешто верувам и дека нешто ќе се исплашам ако ми каже некој нешто, апсолутно не. Не? Не. Исто, исто, да. Мислам, фино е да слушнеме, нели, што вели Елена ради забава. Така. Што кажува или, нели, викаат, сабота ли према недела беше, се исполнува, зависи што е, па празници, не знам. Па да, полни месечини. Не се сеќавам како беше, да. Ама интересно, ако е некој впечатлив сон или некој што ти извадило онака баш од кожа, тогаш знам да поверувам некогаш што значи, дали е нешто добро или читаш хороскоп, наследство за утре и чекаш да стигне. Да, ама читаш друга нешто што не ти одговара. Некој да ти остави наследство. Ама немаш, кој може? Нема, некоја далечна тетка од не знам каде. Е, тоа, далечна баба од Америка. Тоа е врвот, тоа е врвот, да. Која е најчудната фризура која некогаш сте имала? Фризура, еден период, леле, да. Јас менував многу пред да почнам со телевизија. Аха. Значи, што све немав, ги имав сите бои на мене, буквално имав еден период како папагал. Во повеќе бои беше? Да, во сите можни бои бев. И тоа ми беше периодот дали средно факултет бев, со кратка коса, тука ми беше розева, па портокало. Требаше слика да донесам, тоа ќе беше, да, експериментирав многу, ама кога почнав со телевизијата, ми беше страв, да, не знаев како ќе изгледа тоа. Не можам, бар јас, не знам, со Метеово е друго, веројатно. Не знам да ќе пробиеш на хрома без коса, ќе отидеш, рачунај, ако си била зелена, а хромава зелена. Мислам дека само зелено нема. Значи, сите можни бои, значи, у едната таа фризура, сите можни бои ги има. Ама убаво стои. Фино беше. Да, да, да. Мене ми беше баш интересно. Па и за годините, за годините, тоа сакам да кажам, веројатно стоело. Е, после единствена промена, малце подскратување, право виткано и толку. Нема промена, да. Прави Да, јас правам, често експериментирам, да, и никогаш не се задржувам на тоа сега што го имам. Правам, значи, најлудата, не знам, немам некоја најлуда, но шишки еднаш сама неколку пати, додуша, се обидов да шишам и неколку пати заврши многу страшно. Добро. И така, имав едни, она, како мини бенгс, што ги викаат модерно, и си се шетав така. Еднаш исто дома сама се обидов да се фарбам руса, плава, како е. И тоа исто излезе страшно. И како се фарбаше, Беленка, што се случи? Јас имам темен пигмент. Добро. И тоа излезе портокало. И тоа излезе во повеќе нијанси, тоа изгледаше страшно и јас си носев капа едно месец дена и така. Така заврши. Не знам, сега живееме во такво едно време да и со тие нијанси ќе пројдеш. Сега да, сега да. Сега веќе ќе, да, може не е проблем. Да. Дури ќе бидеш интересен, да. Да, да. Знаеш што, кога сме кај фризурите и кај изгледот, сакам да прашам, колку сте отворени на тие коментари? Допираат ли до вас коментарите за тоа како изгледате, им се допаѓате на луѓето? Зависи од кого. Добро, нели, од гледачите, да речеме, генерално сега, нели, сите сме, не знам, сме имале сите, веројатно, јас сум имала и убави и неубави коментари. Што правите? Ве допираат, не ве допираат, зависи од кого, не знам. Како се носиш со тоа? Зашто си пред тебе, секој ден си. Да, да, да. Присутен. Апсолутно, јас. Зависи од коментарот. Да, зависи од коментарот. Па имало барем до сега некои страшни, да кажам, за да ме погоди. Јас на почеток многу повеќе се вознемирував. Да, да, се вознемирував буквално од секој коментар, не дека и сега не ме допира, но сватив една работа, дека доколку некој сака да ми каже добронамерна критика, ќе ми ја каже лично или ќе најде начин. Да. Секој што ќе се обиде сам себе да се испромовира на било каков начин и сето тоа ќе го направи на јавните мрежи, а тоа е веќе се почесто. Сваќам дека сето тоа е некој негово незадоволство кое што излегува од него и веќе не гледам на тоа така, иако ме допира, затоа што знаете како, кога сте јавна личност, па и кога јавните коментари се толку јавни, тие ги гледаат не толку заради себе, колку заради луѓето околу вас. Сето тоа ви пречи дека тоа ќе го види вашето дете, ќе го види вашиот сопруг, ќе ги видат, не знам, мајка, татко, да, оние што ги познаваш и сето тоа веќе ја нарушува твојата, нели, самодоверба, твојот мир и твоето, нели, секојдневие. Но ете, бидејќи во последно време па и социјалните мрежи отидоа во тој смер на само негативни работи, веќе не гледам на тоа. Да, мислам, апсолутно хејт, не гледам веќе на тоа како некоја како нешто што ме допира. Да, да, да. Добро. А Ирена? Па ете, како што кажав на почеток, немало некој страшен коментар да ме допре, но се сложувам со тоа, луѓето се едни на социјалните мрежи, тоа што го пишуваат, а истите луѓе да ги видиме во живо, нема шанса да го кажат истото тоа што е пишано, ако е поготово негативно. Значи, лично во очи да ти го кажа, не е тоа, тоа, да, нешто не е во ред. Секако ценам критика, каква и да е, ако има доблест да ми ја каже лично и да ми ја каже баш онака како И ако е компетентно. И ако е компетентно, да, апсолутно, да. Некој што не знае како работи телевизија, да ти каже како ти си го изводела метеото, мислам, молим. Не, ја, да не се нервирам. Ајде. Сте, вика, сте биле ли некогаш влюбени во некој лик од серија или филм? Е, ова ме интересира. Мораме вака да бараме, пошто нема да стигнеме сите. Имала симпатии, да. Ајде. Метју Меконахи ми беше перонака. Добро. Знам дека ми беше Марк Рафало од глумциве, перонака. А од нашиве некој симпатичен, да речеме, лик, телевизиски, не можам да се сетам сега. Од нашиве. А има еден куп симпатични, нели, ама не зборуваме сега симпатија. Некој интересен, убав лик ми е, нели? Не ми текнува, не можам да се сетам на Никола Ристановски. Да, врв е, нема збореме. Ева, одма ќе се погодиме. Да, да, да. Има и од помладиве, ама еве сега не можам да се сетам на вистина, да. Елена мудро молчи. Елена, има некој. Врти низ архивава, се обидувам да се сетам дали треба да ми се допаѓа лик како лик, не знам, од серијата или глумецот. Глумецот, глумецот, не, не, глумецот, а за македонски. Може да биде како. Сега ќе кажеш една листа имам, така? Не, па, види, ние растевме во време кога имавме вистина идоли меѓу глумци, пејачи, или музичари, спорти. Јас цела соба ја имав излепено со И не беа толку достапни. Бред Пит. Бред Пит ми беше мојот, така да, за И се обидам се да се сетам на наш некој лик од било што, ама не можам да се сетам, навистина. Веројатно тука завршив кај Бред Пит. Кај Бред Пит. Го надраснав. Се ти се допаѓа? Па да. Да. Да, добар е вака во зрели да, години. И за таа возраст што има, реално изгледа добро. Добро. Супер, добро. Добро. Се погодивме. Добро. Добро, ајде да пееме. Толку е, Дојде време за пеење? Да. Затоа изфорсиравме малку да видиме некои од овие прашања кои што сметавме дека ќе добиеме интересни одговори. Ќе пееш сама на оваа Сребрени улици? Сите, сите, сите ќе пееме? Сите ќе пееме. Хај, знаеме, бе, Иринка, ти знаеш и он знае. Не, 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 оста, ова е друг момент. Малку ќе заќутиме ние. Не, не, ќе си пеете. Ќе бидеме. Потивко ние, Ирена, пратечи ќе бидеме. Па, ова е друг момент, тука не е исто. А, ова е караоке, да, нема проблем. Ја имаш? Остани. Ајде, пуштете. Сребрени улици, Маја Жаклиевска, да се потсетиме на овој ретро голем хит. Само многу гласно, не се чуеме многу ние. Во метео изведба. Стани со мене, мојот трамвај доцни, има време. Ти и јас сме сами, околу нас светат само реклами. Улична романса, колку долго чекам јас ваква шанса. Не знам дал да бројам. Сепак не е важно, пред тебе стојам. Сребрени улици, само за нас вечерва мракот шепоти. Никој освен тебе ја неќам да знам. Мојот трамвај може да оди сам. Сребрени улици, само за нас вечерва мракот шепоти. Ти си мое небо, ма ти си ми се. Долго, долго љуби ме, љуби ме. Можеш, можеш, продолжи. Ајде, ајде, таман се потсетивме. Ние разбрнавме. Јас станав колега. Чекам, јас. Ајде сега. Улична романса. Колку долго чекам јас ваква шанса. Не знам дал да бројам. Сепак не е важно, пред тебе стојам. Сребрени улици. Ќе биде Маја. Само за нас вечерва мракот шепоти. Никој освен тебе не неќам да знам. Мојот трамвај може да оди сам. Сребрени улици. Само за нас вечерва мракот шепоти. Ти си мое небо, ма ти си ми се. Долго, долго љуби ме, љуби ме. Сребрени улици. Само за нас вечерва мракот шепоти. Како беше после? Fade out, fade out. Ова за трамваите. Ако може ќе ми А, се надеваме во некој Никогаш, Океј, а она што ќе има продолжение од Никој како, за само неколку минути се враќаме назад со уште предизвици, пеење и уште интересни прашања. Yes, yes. Yes, yes, of course. Еве не назад со Ирена и Елена, нашите метео девојки од Телма, во редакција Метео сме од денешниот петок, така што за оние кои што, нели, можеби нешто пропуштивте, зимски одмори и така натаму, па се вративте од пат, да споменеме оваа недела, односно овие три дена. Три дена после празниците, се дружиме со нашите колеги од различни редакции. Вчера ги имавме информативна, завчера забавна ги комбиниравме. Да. Така му доаѓа од забавна беа? Да. Да. Добро. Денеска ни се метео. А од понеделник се враќаме со Благица Павловска во вистинско светло, стара нова година, нормално. Добро. Океј, она што го пропуштивте, испеавме една песна и одговаравме на интересни прашања, и сега ни се оние предизвици и игри кои што секојдневно со нашите гости ги играме. Така што одиме на кој сум јас прво, да го искористиме подарокот, така ли е? Така, супер. Имавме подарок. Само се исклучи овде да не гледа. Еј, ама ова се брише, знаеш? Се брише. Да. Се избришало? Малку се избришало. Добро. Ама ќе знаеме за друг пат. Добро. Гасам превју, се чита, така што, за да не испадне, Ајде. Значи, Кој е за мене? Стави. Чека, тоа можам да го видам. Читаш, читаш. Стави. Намести? Дали препознаваш кој О, да. лик е? Е, добро, пошто ова презимето малце. Презимето малце се избришало. Да. А после ќе ви дозволиме и вие да си поиграте со нас, односно вие да смислите некој лик. Тука како ќе биде тоа? Таму одете на двојка, само ѕирнете да ве видиме. Да, овие доволно се гледа, така да верувам дека, ето, така, Одлично. насмевка. Ајде, која прва? Со да и со не другиот помага и одговара. Ајде. Погодувај ти тогаш. Јас да погодувам тоа? Да. Женско сум. Женско. Добро. Не сум пејачка, така? Не. Не сум пејачка. Не. Глумица? Не. Јавна личност? Па, јавна личност, да. Во На моден времето многу свет? беше актуелна. Во моден свет сум Да, или во моден свет, да. Моден свет. Наоми Кембел? Да. Е, добро. Па нема, тоа ми е првиот поим. А втора ќе беше која? Па втора ќе беше, не знам, Клаудија Шифер, Синди Кроуфорд од тоа време, јас се не да, знам. да, Да, па било после вика, кој ајде да не беше. биде тешко. Да. Но бидејќи Наоми Кембел се уште е како актуелна личност и во модата и секако, затоа и ми беше некако Е, те Одлично. Брзо Добро беше ова, да завршена видиме работа. сега. Ајде. А, музика? Музика. Македонија? Не. Америка? Светска. Светска. Машко? Женско? Да. Се уште актуелно? Па да. Да. Не е во тој Над размер, 50, но 60 години? Да, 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 како Повозрасна? одлично актуелна е, да, скроз. Актуелна. Повозрасна? А, не. Не е толку возрасна, колку што кажа. 3, 40? Па да. Толку. Леди Гага? Да. Кај бе си кажале, бе, виделе, Значи, 40. Значи, многу ја сакам, еве, баш супер. Да, комплетен уметник. Значи, браво. И ти ја сакаш многу, Наоми. Значи, прва. Па тоа беше целта, нешто што Значи, сме ве погодиле. Е, баш ми е мило, да. Одлично. Ајде. Се вртиме. Се вртиме. Што да смислиме Врти се, сега? Като. Ајде, О, ја нема сум толку брза, ќе си седите така. Отиде емисијата. Почекајте. Да си зачистиме, сакаш ли не? Да зачистиме? Нема прашинка, видиш? Нема прашинка? Да, токму. Ау, Него до кога ќе биде украсено? Украсеново, да ти кажам, јас порано другарка ми ми викаше: „Ката, до март ти е украсено.“ Кој бре до март? Па до март ми било украсено, што? Седете така, ја Не, не, ние таман да се видиме, да се договориме. Ја мислам Стара Нова година да истераме. Така? А? Што? Почитувани гледачи, извинете за грбов, ама таква е играта. Да биде фирс. Не мора. А? Да, магарешка клупа, во ќош. Значи, не. Ајде. Ајде. Добра. Еве, јас да допишам. Чека, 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 чека да не. Допиши, не гледам јас, а и да видам нема проблем, затоа што Кате треба да го погоди тоа. Така. Точно. Така, ајде, Катуш, тебе. Ова е всушност обратно, не требаше да. Мислам дека можеш само овие. Чекај, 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 извини, наопак. Еј, наопак сум го пишала, чекај. Ајде. Како наопаку го пиша? Па не знам како. Не вака. А, ама јас ќе го прочитам, не се секирај, ќе знам за кого се работи. Добро, ма нека на камерата нема. Камерата обратно ќе ја свртам. Е гајла. Марина, врти камера обратно. Чекај. Чекај да те видам, ај, сврти се. Го прочитала. Да видиме. Она обратно го има. Вика, добро. Ајде. Ама се чита. Топ, топ. Добро. Идеме, тераме. Кој прв? Леле, Кате, што и да кажеш, не се чита. Не било лесно. Не е лесно. Не, не, сега ќе биде. Чекај, Не, слушај, што и да каже, ќе биде точно, пошто не се чита што е. Не се чита која. Чекај, бламот ја да го почнам. Почни го, Марина, ајде, сакаш ја да го почнам? Од Македонија сум. Да, ба? Пејач сум. Да. Актер. Не бе, пејач си, да, реков. Ама зашто да. Па, И друго прави? Не. Само пее? Да. Живее од музика? Да, претпоставувам. Жив? Жив. Жив и здрав. И здрав. А, народно? Не. Забавно. Да. Опера, што? Е, забавно е опера, бе? Не, не, дали опера, забавно? Не, забавно, ај терај сега забавно таму. Помлади бе, сега е те новиве генерации. Друго. А, овие. Тоа. Хип-хоп. Тоа. Во тој. Аха, овој Тајзи? Не. Тука. Тука сме кај Тајзи. Ајде. Тој. Слаткар? Не. Многу популарен сега, ептен. Еј, еј, игра. Ајде. Камера, бунете сега, чекај. Ајде. Чекај. Кој беше? Не е Тарантула? Спајдермен? Да. Тоа е. Тоа е. Ти помогнав, гледаш колку? Ова забавно било. Ајде. Ајде сега да се. Ајде сега. Ајде. Дали се дојдов? И заиграва палави. Дали сум женско? Не. Машко сум. Машко. А од Македонија? Од Македонија. Пејач? Не. Глумец? Да. Тони Михајловски? Не. Од постари? Живи се? Ба не, постари. Средовечно. Од тие Оној што го спомнавме, Никола Ристановски? Оној што го спомнавме, ама обратно. Никола! Така е. Наопачки Никола. Е, ви благодариме, колешки. Да ви кажам само дека Никола Ристановски ми е еден од омилените актери. Ете, супер. А наопачки бил Никола. Па затоа Еве го, Никола, дечки. Можеш на коса и обратно да ги ставиш, ќе стоја. Како брада ќе ти беше. Слушај, ќе пушташ коса стварно? Пушам да се правам како тебе, ќе видиме, ајде. Ајде. Не знам што ќе каже до Стара Нова година. Што ќе излезе? Да, чека да вратиме превју, дали не уште на во етер, да не прекинаме. Да. Добро, ајде одиме сега на друга игра. Стандард. Уште игри? Рековме за оваа недела. Да, за сите од Телма телевизија ни е единствен цртежот, а се вика: „Нацртајте ја вашата новогодишна желба.“ Ја не сум по цртање, Кате, ама Нема ќе врска. цртаме. Може и ние да погодиме. Знаеш како се вадев порано, знаеш да црташ апстрактни работи. Знаеш, она Мртва природа. Ја ништо не знам да цртам, така што ја кога ја би овакво би било Е, па изрази се апстрактно. Да. Значи, овде зборуваме ваша лична желба, што си ја замислувате во животот, нешто што сакате, не мора оваа година, не мора. Значи, сите мечтаеме за нешто. За некаква. Да. Нешто што ти е прва асоцијација како желба, кога ќе ти речат што си посакуваш. нели, покрај стандард, здравје, љубов, среќа. Нешто материјално. Не пишува никој? Дај, малку еве го, пишува. Еве го, овој пишува, новиот. Пишуваат тие. Повели. Не, новиот јас го собрав. А, го собра, значи тоа не пишува? Домакинче дете, сега ќе ми го трошат. Не. Абе, нема да и пишува и тоа, не. Пишува, како не. Добро. Ама тој што е до неа виолетовиот пишува. Добро. Ајде да. Ајде го кај мене виолетовиот, така. Дај го. Еленка? Повели. Трета. Куфери нацрта, море нацрта и ајде, ајде, слободно цртај, цртај, јас се погаѓам. Да. Еве некој облаче, пошто без облачење, па не е интересно. Тука сме погодени како ракови, нормално. Мене ми е неостварена желба, јас нова година, но, овие новогодишни празници и вас, така? На море. Да славам некаде кај што е 30, 40 степени на море во овие тропски дестинации и никако не можам да си го дозволам тоа, пошто ние како ТВ ликови секогаш сме ангажирани во, нели, подготовка на новогодишните програми. Леле, не сум сигурна кој беше знамето со црно-бело, немаш за Бразил, ја на Јапонија, нешто меѓу е, Јапонија и Бразил. Добро. А онај под чадор, а или не? Некој коктел нацртај таму. Да, добро, ти текна. А не, еве, на лежалка. Не, тука ми е. На двете ви се исти желбите? Да, тоа е. Значи, кој не ќе? Тоа е тоа, тоа е тоа. Многу е добро. Па не, има и некој што си сака зима, има некој кој што не може да поднесе многу топло. За кратко може, ама ако чадорот на една страна, лежалката на друга. Па, сака да те фати сонце. Да, и не сакам многу да. Не, ама и сонце, ако од другава страна, но таму супер си го нацртала. Сенкава фаќа малку, знаеш, подалек. Си имам тука и коктелче. А, коктел еден многу е важен. И ајде тука. Нема. И сте си го дозволила тоа во животот или сѐ уште е како пуста желба како мојава? За во зимно време да си да, само желба. Да, да. Останато само на желба. Беше еднаш? Каде? Една од поладните зими кај нас во Обединетите Арапски Емирати. Тогаш сестра ми живееше таму и беше баш интересно, онака. Пустиње да фатиш и да не се вратиш. Да, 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 тука беше минус, не знам, 10, може и 15. Не баш за Нова, јануари. А, јануари, значи, постновогодишно. И така фино си отседнавме некои три недели со базени, со бањање. Не, не, па А ми беше желба претходно, да, кога ќе биде ладно кај нас да идам негде кај што е топло и ете. Таа желба се оствари, да. Баш убаво, стварно. Елена, да поработиме на ова идеја, следната година се знае. 40 да биде. Следната година се знае кој ќе работи новогодишните програми, ние да видиме како е. Може, нема да прошетаме, па да. Па ќе ви кажеме. Ќе обработиме неколку зими, не е проблем. Така, па ако треба ќе се јавиме од таму, да. Ќе сработиме нешто. Кај сме учени ние да не сработиме? Немој случајно на одмор да отидеме. И таму ќе најдеме работа. Само нека е лето, бе, не. Така е. Ај сега само нека е песна. А, ова ми ќе биде една народна. Може заедно. А, цртежите не ги видов. Цртежите. Не видовте. Што ќе видите? Вака, малце, не знам ни шо е. Плажа, море. Еве. Не, чекај, вака ќе го замачкам. Не е нишо. Не е нишо. Еве ги цртежите. Значи, плюс 40 многу важен. На нашите гостинки. А Еленка не се нацрта, само нацрта празна лежалка, во она у море негде, веројатно, да, тоа Добро, плива. Да, добро. Па и кај и мене ме нема. Те ме нема. Добро. Негде сте. Да провери дали заклучила собата. Кога ќе отидеме, кога ќе го оствариме, ќе не има на цртежова. Да, сега е пуста желба. Пуста желба. Така, така, да. Кажете ми само чиј беше изборов на оваа вторава, пошто беше после тоа, нели, во група бе колешката. Моја. Да? Да. Сакавме втората да биде, да, македонска народна, сакавме да биде во тој Во тој дух? Да, во тој дух. Да. Зборуваме за „Ја излези, стара мајко“. Да. Добро, ви ја направивме со малку во позадина се слуша Петранка, така да ефтена караоке варијанта. Да се слуша повеќе. Се слуша. Па не, Маја Оџаклиевска беше толку многу стара снимката да ако го извадевме вокалот, тоа ништо немаше да се чуе. Но овде, нели, ја имаме како таква. Така да, двете заедно помогни на колешката. Ќе помогнеме и ние. Не, не, висока ми е мене, ама ајде ќе се Ајде да се развеселиме. Заедно, заедно. Како викам, заедно? Заедно. Охо, кај тебе микрофон. Не, не, не. Ајде, пуштај, пуштај. Не, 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 не. Ќе дај на сталка тука средина. Да не знам да пеам. Ќе кажам после. Ајде, ајде, колешки, пушти. Може да го играме, не мора да го пееме. Ајде. Уште ја од овде, мада тука микрофонот нема да ја. Ајде, ние само ќе Ајде, ајде. Ја излези, стара мајко, на пенџерето, ја излези, стара мајко, на пенџерето. Па да видиш кој помина, умрев за него. Па да видиш кој помина, умрев за него. Како баба. Чорки. Да, да, да. Врвел. И ние појача. Опа, така. Така. Слободници. Опа. Ајде, ајде, камера. Ајде, одиме натаму. Опа. Ми помина моето либе, мила мајчице, ми помина моето либе, мила за него. Така беше? Да. Чекај. Многу ситни овие ката ќе тебе. За него, кај што стои сонце грее, умрев за него. Ја знаеме најмногу. Да, не, нова. Шо? И Оро видна. Абе, видна, ова не на Оро. Ќе ме носи. Ќе ме носи во Охрида, мила мајчице, ќе ме носи во Охрида, умре за него. Ето, Охрид ќе те Ќе ме шета со кајчето по езерото, ќе ме шета со кајчето по езерото. Цела ќе пирам. Кратичка, ова, кратка. Ја одма на текстот цртала. Овие стари песни, абе, се биле такви. Такви, да. Такви. Посакувачки. И колешката се прослави со пеење. Со пеење, нормално. Браво! И за Оро, и за песна, и за се. Почитувани гледачи, предизвикот ни следува, бидете така, се враќаме за кратко. Еве сме назад, Никој, како Ирена и Елена оваа вечер. Кај сте, колешки? Ова да го пробаме. Абе, истеравте све, вака, така, шо ќе биде, како ќе биде, добро се снајдовте. Добро. Е, сега оваа игра ни е исто така од оние кои што може да си ги практикуваат нашите гледачи И дома. Дома, во овие зимски загадени денови, нели, сега пред викенд, таман, може да си ја практикуваат и ова, лесно да си ја изведат и да ја изиграат со своето семејство. Значи, со помош на овие големи штипки, односно една штипка, гледала, така? Ама друго е у пракса. Друго е у пракса. Друго е, друго е, Собирате, но при тоа без да гледате, со овие Така е. очила од кои што не се гледа ништо. Која повеќе ќе собере, броиме на крај, фер си е фер. Може Јас така? и Ненад помагаме. Јас Ние сум за помагаме. ферплеј. Ајде. Почнуваме? Три за четири. Јас ќе бидам помош на Ирена, ти ќе бидеш помош на Елена. Може, браво, Ајде. Елена. Ајде. Може Иренке, малце одлично понапред. ти оди, не ти треба тебе помош, малку подесно. А, погоре, а, да, да. Тука си. Ај, сега десно Добар, фати ги браво. овие. Добро. Сега исто малку погоре. Е, тука подесно, десно, десно. Добар, Е, добар, така. не. Добро. Ај пак, тука. Сега имаш уште Браво. десно малце, десно, десно, десно. Ја Ајде. фати, како не фати? Десно малце. Понапред, понапред, Добро. малце понапред. Е, е. Не, сега многу си. Ајде, ајде. Ете, ете, добро, добро. Ја фати таа. Ете, супер. Ете, добро, Ајде. ајде тука Ајде, ајде, лево ајде, сега, ајде, десно ајде, нема браво. ништо. Бутай Може? се во нејзините, зимај, зимај, Чекај, зимај, ајде, ма ајде, ајде, по ајде. две зимај ако треба. Е, Не, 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 пази, зимај имам по две, уште чекај, четири. чекај, чекај, Оп, таа е, чекај, чекај. може, може. А ти ја падна. Чекај малце да ги исправиме. Добро. Ајде, Ајде, зимај, зимај. Добро. Кој кај твоите? Кој рече дека си се твоите? Тука си, браво! Ето Ми ги така, собра, крај, браво. добро е. На ова? Направивме, направивме. Значи, колешке, како си со штипки? Одлично, одлично. Е. Кои се две? Два, Кои се две? три, четири, пет, шест, седум, Овие се по осум, две? девет, 10, 11. Не, нема по две. Нема. Сите си се по еден. Три од карти. 11, а они колку Еден, имаат? два, три, Ова три се четири, важи. пет, шест, седум, осум, Ова девет. И три од карти. И три од Три од карти. карти, 11. Е, изедначено. Одлично, Сега браво, чекај вака Риен. да прашаме, како беше, кој беше денеска на метео? Јас. Ти. Кажи како беше прогнозата? Да може да пробам. Абе, треба да гледаат метео Чекај, за пола чекај, ма сат. чекај, чекај, Така само е. да видам. Како е, како е? Кажи, ја така. А, кате сака. Влажен воздушен бран, врнежи од дожд, кои во сабота и недела преминуваат во врнежи од снег и на пониските места. Значи, драги гледачи, под влијание на Леле. Влажен воздушен бран, но и влажен воздушен постуден. бран, но и постуден бран. Во петок и сабота ќе очекуваме што бе, Елена, кажува? Врнежи од дожд. Врнежи од дожд. Камења ќе паѓаат. Значи, Камења не е ќе паѓаат. така како на фестивал да најавуваш. Се вртиш на тоа картата и викаш. Ама сега јас само ова во камера, леле, па ти што си кај Илката камера ти е. Добро, кажи им, ќе има снег, ќе видите снег. Значи, ќе видите снег, дечки, ало, кај е камера, немам појма. Снег, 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 снег. А во понеделник 17:15 ќе не видите нас на телевизија. А ќе видите, бога ми, Благица Павловска. Стара нова година ќе биде интересно. А, добро загревање имаме. Како беше оваа најдобрата? Цело Скопје. Ја знаеш ли, Ирина? Чао, до понеделник, убав викенд. Чао.